Од септември Виница конечно ќе добие затворен градски пазар. Истиот ќе биде лоциран на местото на стариот градски плоштад, истакна градоначалникот Ивица Димитров на денешната јавна презентација за донесување на ДУП. Освен овој значаен проект на општината, во новиот детален урбанистички план предвидена е реконструкција на објектот Старо кино и Турските бањи. Што значи дека градскиот пазар, освен сега што беше само приземје плюс еден, сега може да се градат уште три ката. Очекуваме од Министерството на транспорт и врски што е можно побрзо да се одобри, меѓутоа ова е, како што истакнавте и вие, еден од клучните проекти кои што го ведевме пред нашите граѓани и со донесувањето на овој детален план очекуваме што побрзо да направиме и проектна документација и нормално да го реализираме проектот, а тоа е покриен градски пазар во нашата општина. Во рамките на денешната јавна расправа немаше забелешки од надлежните институции кои беа повикани да дадат свое мислење. Површината на парцелата на пазарот е со 2500 метри квадратни, каде што е предвидена површина за градба од 1542 метри квадратни во едно ниво. Предвидени се приземје и три ката, значи четири површини за градба. Значи, сѐ е предвидено во рамките на Законот за просторно и урбанистичко планирање и Правилникот за просторно и урбанистичко планирање. Новиот затворен градски пазар ќе допринесе за модернизирање на условите за работа и исполнување на стандардите за трговија. Според најавите од општината, со донесување на овој ДУП во септември, треба веднаш да почнат постапките за изградба на затворениот градски пазар.